Утре истекува тендерот на Ивана Хоум за идната година. 41 евро за мегават час електрична енергија е цената по која неофицијално државната ЕСМ ќе ја продава на Ивана Хоум до година, или зголемување за 5 евра во однос на цената која важи до крајот на оваа година. Од ЕСМ официјално не откриваат која е новата цена. За ТВ24 вела добиле одлука од владата да дадат понуда на тендерот за 6 месеци, посочувајќи дека по измените на Законот за енергетика, од 2019-та навака со универзалниот снабдувач, договори се склучуваат на 6 месеци. Кај АДА, ЕСМ и владата со првенствено значење се зема цената која ќе биде крајна за потрошувачите. И од тие причини се внимаваше ЕСМ да предложи и владата да поддржи и да препорача цена која нема да предизвика голем ценовен шок во општеството, а сепак ќе задржи стабилноста на компанијата. Инаку крајната цена на домакинствата се формира или зависи од производната цена на електрани, од МЕПСО и МЕМО, увоз и обновливи извори на енергија. Врз основа на овие влезни трошоци, регулаторот формира крајна цена за домакинствата. По ЕСМ и државната МЕПСО најави зголемување. Деновиве велат ке го достават своето барање. Според нивните пресметки, трошоците се зголемени за околу 60%. Значи, ова наше евентуално поскапување би значило минимално зголемување на крајната цена, значи, за крајните потрошувачи. Некаде 2% најмногу. Во крајната сметка, значи, ако на 1000 денари би значило некаде 20 денари за МЕПСО. Енергетската криза во земјава ги скара и пратениците во законодавниот дом. Во рамки на расправата за предлог буџетот за 2022-та, власти и опозицијата меѓусебно се обвинуваат, ке има или не пари од буџетот за енергетската криза. За да нема ценовни шокови во функција се ставаат сите домашни капацитети, а надлежните уверуваат дека поради енергетската криза, сметките од 1 јануари ќе бидат повисоки за околу 10%.